Thank you Постои една изрека дека во животот ништо не е лесно, но често сме сведоци на најразлични измами со чија помош поединци на брз и лесен начин остваруваат голем приход. Бизнис е бизнис, но не секогаш домашниот есап излегува и на пазарот. Деновиве голем број земјоделци се соочуваат со голема измама што ја открија инспекторите од државниот земјоделски инспекторат. 16.000 килограми консумен сончоглет е одземен од граничните премини кои требаше да заврши како семе на македонските ниви. Освен земјоделците измамена и државата затоа што сончогледот за грицкање е далеку поевтин но од оној сончоглед за семе кој на пазарите се продава по 5 евра од килограм. Од инспекторатот информира дека станува збор за битолска фирма, а за одговорните доправа ќе следат кривишни пријави согласно законските норми. Доколку овој сончогле стигнеше на нивите на земјоделците, направената штета ќе беше многу поголема. Ова не е прва измама што се има случаено во државава, но затоа пак може би ваквите случаи Ким им ги отворат очите на земеделците пошироко да внимаваат повеќе со кого и какви договори склучуваат. Но ова не е единствениот случај. И во минатата година имаше случаи кога инспекторатот откри и одзеде неетикетирани семиња и агрохемиски препарати со сомнителен состав. Не е ни чудо што ресенските овоштари реагираа на квалитетот на хемиските препарати со кои ги прскаа овошките. Голема количина на најразлични гјубрива и пестициди завршија во Агенцијата за одземен имот каде државни Земеделски инспекторат ја носи за планетата стока со сомнителен квалитет. Инспекторите, освен контроли на границите премини вршат контрола и во земеделските аптеки. Внимателноста е повеќе од потребна, затоа што ваквите измами од несовесните бизнисмени им прават не само финансиска штета на земеделците со тоа што им продаваат несоодветни семиња и агрохемиски препарати, туку може да се изврши и контаминација на земеделската почва што понатаму може да доведе до други проблеми. Се уште ги паметиме вратените красавици од Струмишкиот регион кои во својот состав содржеле хемиски субстанции над дозволеното. Ако Македонија е една од ретките земји каде има услови и може да се применува органското производство на храна, зачестените инспекциски инспекцијски контроли се необходни. Исто така, необходна е и поголема едуцираност и информираност на земјоделците за да може во ваков случај да го направат вистинскиот избор како на семиски материјал, така и на соодветни хемиски препарати за да може да постиг по големо производство, а со тоа и по добивка.